веќе имаме побарано средба со господинот на претставата на САСМ со Слободан, и еве кажувам дека ние ќе се вклучиме они што ќе го зацртаат како програма за 1 мај, ние еве се нудиме од каде ќе трнат што, ќе ги повикаме нашите членови, нема да правиме паралелен протест, све во интерес на работниците. Она што го видовме, овие синдикати имале легитимитет и до период на назад години да го решат. Не го решиле. Замислете, таму има вработени медицински сестри со дело на договор. Дело на договор во едно предпријатие се подразбира дека може да се да склучи работодавачот дело на договор, меѓутоа не смее да биде тоа склучување со одреден работник кај што е основна дејност здравството. Не смее, значи, да се направи дело на договор со медицинска сестра, со лаборант, со доктор. Може договор на дело да се употреби некоја професија што е потребна моментално во здравството да заврши да се отиде. Значи, овдека имаме класична злоупотреба. Договор на дело се злоупотребувало, се склучувало со здравствени работници повеќе од 10 години. И ние тоа почнавме да го актуализираме и се надевам дека одма после избора на новата влада и ние ќе бидеме вклучени, ние до сега сме имали разговори, може би не со министерство, со одредени заменици, со кабинетот,